До сега вкупно 632 граѓани на Македонија побарале информации за евакуација од погодените региони на Блискиот Исток. 136 лица се пријавени во Доха, додека бројот во Абу Даби продолжува да расте и моментално изнесува околу 477 лица. Што се однесува до нашите граѓани во Израел, бројот останува непроменет. За шест лица со посредство на Министерството, евакуацијата е завршена и тие одлучиле да заминат на сопствен трошок преку комерцијални летови кон Скопје. Останатите шест лица кои изразиле подготвеност за евакуација во текот на денот копнено ќе бидат транспортирани од Израел во Египет. Тие ќе бидат сместени во хотел на товар на државата и се очекува утре со владин авион да заминат кон Скопје. Во однос на граѓаните во Обединетите Арапски Емирати и Катар, дипломатско-конзуларното претставништво во Абу Даби е во фаза на финализирање на техничките и логистичките детали за организирање чартер летови, информираат од МНР, додавајќи дека дипломатско-конзуларните претставништва подготвуваат посебен план за евакуација на граѓаните кои се наоѓаат во Бахреин и Кувајт. Апелираме до сите граѓани на Македонија кои се наоѓаат во погодените региони, Обединетите Арапски Емирати, Катар, Бахреин, Кувајт, доколку сѐ уште не го сториле тоа, веднаш да стапат во контакт со надлежното дипломатско-конзуларното претставништво или СОС бројот на Министерството. Министерството за надворешни работи уверува дека останува во постојан контакт и целосно на располагање на граѓаните, како и во редовна координација со надлежните локални власти, со цел евакуацијата да се спроведе безбедно.